Министерот за образование и наука Јетон Шакири најавува дека Министерството е отворено и подготвено за разговор и диалог со репрезентативниот синдикат на високото образование. Исто така како што имавме социјален диалог за основно и средно, отворен сум за соработка и за високо образование. Можам да кажам дека во ребаланс на буџетот и од претходно што со претходната министерка имат започнато постапка, се предвидени средства за повисоки плати и во високото образование. Ставот на министерот доаѓа откако прашањето за повисоки плати во високообразовните институции преку закана за бојкот на јунската сесија први го покренаа вработените на УКИМ, кои за утре закажаа и протести. Како што бев и против заканите за да имаме прекин во настава за основното и средното образование. И ова не го гледам како добра постапка од синдикатот, заради тоа што никогаш ни од мене, ни од дел од владата не е кажан дека нема да има разговори и стоп на разговори, дека нема да имат подобри услови. Вработените во високото образование и наука во мај минатата година за прв пат потпишаа колективен договор со кој платите во септември истата година им се покачија за 10%, а се договори исплата и на минат труд. Над 4000 вработени професори и соработници работат во високообразовните институции во државата. Од нив најмногу 1800 се на УКИМ, додека бројот на вработени на УГД изнесува 530. Асистентската плата е 26.000 денари, доцентската околу 33.000 денари, вонреден професор зема 36.000, редовен професор има околу 39.000 денари. На некои универзитети платите на редовните професори стигнуваат и до 60 до 70.000 денари.